Рок од 60 дена има економскиот оператор за да ги постави подземните контејнери во Штип. Откако заврши тендерската постапка, општината ќе го потпише договорот со најповолниот понудувач и тој ќе ги постави подземните контејнери на две локации. Едната е на улицата Тошо Арсов, а другата на улицата Кирил и Методи. Секретарот на општина Штип Вишна Шорова Ангелова вели дека за 60 дена откако ќе започнат градежните активности, Штип ќе ги има првите подземни контејнери. Општина Штип веќе е во фаза на потпишување на договор со најповолниот економски оператор кој што ќе ги изведува подземните контејнери во општина Штип. Се работи за подземни контејнери кои што ќе бидат поставени на две локации во градот. Едната е на улицата Кирил и Методи, додека другиот ќе биде на улицата Тошо Арсов. Овие подземни контејнери внатре во себе ќе содржат четири садови за отпад со капацитетот по 1 метар кубен и истите ќе овозможат да добиеме поубав изглед на централното градско подрачје и, се разбира, заштита на животната средина. Општината заедно со јавното претпријатие ИСАР и комуналниот инспекторат работи на подигање на свеста за селекција на отпадот. Подземните контејнери во Штип, вели Шорова Ангелова, ќе придонесат и во оваа насока, зашто секој сад ќе биде со соодветна намена, според која пак треба да се водат граѓаните и на тој начин да го одлагаат отпадот. Поради тоа што подземните контејнери ќе бидат составени од четири единици, се надеваме дека граѓаните од централното градско подрачје веќе ќе можат да вршат слободно селекција на отпадот во зависност од видот на отпад кој што го исфрлаат од нивните домови или пак компаниите од нивните простории каде што функционираат. Поставувањето подземни контејнери е проект кој е добро оценет од страна на граѓаните. На претходно направени анкети тој котираше високо на листата на потреби на штипјани. На тој начин, според нив, ќе се подобрат изгледот на Штип и хигиената во градот.